Добар ден, почитувани, го гледате неделното интервју на Радио Слободна Европа. Денешен наш гостин е професорот епидемиолог, но и поранешен министер за здравство Драган Даниловски. Професоре, како ја оценувате моменталната состојба на клиничкиот центар со оглед на тоа што се исклучени од употреба дел од хирушките сали? Па, знаете како, едвај одржлива е моменталната состојба, би рекол, на во здравството воопшто, не само во клиничкиот центар, од едноставна причина што, бидејќи здравствениот систем, знаете, е систем на врзани, затворен систем на врзани садови. И некаде во некој дел од тој систем, ако нешто не функционира како што треба, тоа не може да нема одраз во сите сегменти, во сите други врзани садови. Се реперкуира. Кој знае под површината уште колку такви проблематични ситуации постојат. Јас се осмелувам да речам дека не само на сите клиники, дека не оди се мазно, туку дека е тоа така и во сите други здравствени установи. Во пирамидата на здравствениот систем, основата, ако се подели на три сегмента, основата е примарната здравствена заштита и таа е најширока, треба да биде најширока. И најголем простор, најголема површина да зазема на таа пирамида, тој триаголник. Во средина е секундарното ниво, секундарната здравствена заштита и врвот, што помал треба да биде, ама што многу ефикасен, терцијарното ниво или врвната здравствена заштита. А не може наопаку да биде. Колку можеше да биде ова опасно, односно колку и во иднина може да биде опасно, со оглед на тоа што ние се уште не се знае причината зошто се исклучени од употреба и што се случувало во тој цел систем? Знаете, кога, вака ќе ви одговорам, во една колективна зграда, кај што има, не знам, стотици станови, постои куќен совет. Таму има заеднички простори, таму има заедничка кандализациона мрежа, заеднички водовод, заедничка мрежа за парно грејење. Ако куќниот совет не си ја врши работата, многу брзо ќе се затне канализацијата, вода нема да има, ќе риѓосаат цевки, ќе пукнат вентили и така натаму и имаме распад на системот. Во случајов имаме аналогна ситуација. Ево, ова ви одговорот. Хаотичната состојба на клиничкиот центар, граѓаните секојдневно ја гледаат, посебно и во овој период, ние пишувавме за ова што се случува во моментов. Дали е решение изградба на новиот клинички центар, кој што одамна се најавува, многу влади го најавуваа, но ниту една не го ни започна овој проект? Не. Не, воопшто не. Клинички центар во моментов не ни треба. Во моментов. И то како ни треба во принцип? Ама ние во моментов, знаете како, не можете вие покривот на една куќа да го дизајнирате, да го правите, да го ѕидате, ако вие немате темели и цврсти ѕидови. Како ќе го димензионирате тој покрив? Колков да биде? Последен податок од минатата година, 76.000 пациенти се прегледани во универзитетските клиники. Од тие 76.000, замислите, значи, 80%, ако би се решиле на примарно ниво, колку ќе останат? 20%. Каков ќе биде квалитетот на тие 20% кои што вистински имат потреба од врвна заштита? Не можеме ни замислиме. Шведско ниво. Или со други зборови, кога ќе се расчисти, колков е баластот на непотребно упатувани пациенти на терцијарно ниво, кога тие ќе се останат да си се решат локално, на примарно или секундарно ниво, ама во регионалните болници, тогаш точно ќе стане јасно колку ќе останат за најтешки, за на клиниките, да се решават на врвно терцијарно ниво. Е, штом тоа ќе го знаеме, ама сега тоа не можеме да го знаеме, штом тоа ќе го знаеме, тогаш ќе можеме дури, за клиничкиот центар сега, да го димензионираме тој клинички центар. Кај ќе биде, што ќе биде, дали ќе биде, не знам, јавно, приватно, собственичство, проект, ваков, тоа, во тоа не навлегувам. Зборувам за, во принцип,
за димензиите, колков да биде. Инако јас напишав скоро, не може уште од сега некој за да си направи себе си споменик, што јас сум министер и сега сакам да ме памтите дека сум направил нешто во здравството, од јутре да се прави некаков проект, јас го викам на фараонска пирамида. На клиниките сега постојат и економски директори. Деновиве слушаме дека ќе има некаква реформа, дека е можно да се укинуваат. Што сметате, дали овој проект беше издржан и дали треба и понатаму да има економски директори или тоа беше само една политичка мерка? Видете, во принцип, во развиени средини, секојаш големи болници имаат менеджер, професионален менеджер и си има медицински директор. Тоа не е спорно. Идејата била добра, претпоставувам. И ако останеше единствен, интегрален, голем, комплексен клинички центар, како до 2007 година што беше, и ако тогаш на врвот на управувањето, на менеджментот, имавме медицински директор, некој реномиран, искусен професор, што ќе ги води медицинските работи, и искусен, школуван менеджер, тогаш тоа ќе беше окей. Вие рековте дека може би политичка заднина има. Па има и тоа. Знаете, секогаш во владите во современата демократија се политички, не се експертски. Па и случувањето на токсикологија некако како да го потврдија сето тоа што се случува. Дајте, тоа ми е еклатантен пример. Последен... Знаете, во политички влади, односно во коалициони, пардон, коалициски влади, во коалициски влади, сите коалициски партнери, нели, се надеваат на некаков удел во, како би го нарекол тоа сега, колачот на власта. И тоа е легитимно, знаете, нека биде тоа така, ама да се води сметка и за примена на еден, да кажам, по-објективен мерит систем, да го наречам. Значи, одредени вредности, објективни, да треба да ги задоволи тој кадар. Па нека биде со политичка боја ваква или онаква. Идеално би било во здравството да нема партии, да нема апсолутно вмешаност на политиката. И на времето, на некој начин, така беше. Оправдано ли е идејата, и деновиве повторно се актуализира, за соединување на сите клиники во еден клинички центар? Па, имајки предвид што се поминавме и како се покажа овој претходниот начин на менеджирање или устройство организацијско на клиничкиот центар, односно клиниките, мислам дека е дефинитивно јасно, оти не требало да се раситнува, требало да остане и понатаму единствен, заради тоа што пред се од аспект на домаќинско работење, една администрација ќе имаше, наместо 32, ќе имаше еден или два, еве нека бидат и економски и медицински директор, окей е тоа, ама стручњаци, авторитетни луѓе, а не партиски војници, би се избегнала она една појава, така наречена, карактеристична и во други земји, во развиените, така наречена Макдоналдизација на здравството. Тоа е израз кој што е земен од по углед на Макдоналд рестораните, кај што се води по бескрајна лента. Секој купува што побрзо да помине низ поставката, низ процедурата, купи, плати и така натаму. Во случајот во здравство, се повеќе се инсистира таа индустријска медицина. Му се мери времето на секој пациент, колку време треба, 15-10 минути да помине. Не можете, колку квалитетот ќе биде добар? Не можете вие да го натерате докторот, секој пациент со било каква диагноза, да мора, измислувам, 10 или 15 или 20 минути да потроши. Да предвиди колку пред да потроши. А пред да го види сите други некакви формални работи, да ги изведе некој технички персонал, сестра или административен работ. Колку приватните болници имаат тјар од сета оваа состојба кој што се случува, посебно и од оваа последната сега со хирушките сали? Гледаме дека деновиве дури луѓе се задолжуваат за да изведуваат операции на приватно.
Па знаете што, приватното здравство во моментов и од секогаш било систем во систем, паралелен систем на јавниот или државниот. Такво нешто е недозволиво. Според мене, воопшто не е важен титуларот на собственост. Дали е одредена установа здравствена, дали е јавна, државна, јас предпочитам да кажам, или е основана од приватник. Битно е дека и едните и другите, и јавните и приватните установи вршат јавна дејност. Здравствената заштита е јавна дејност. Ако е јавна дејност, таа мора да биде достапна на сите подеднакво и уставното право за тоа дека секој има право на здравствена заштита треба да важи за здравствените услуги било кој да ги пружа. Но или со други збори, приватен бизнис во секој случај на собствениците. Нека биде бизнис. Нека биде бизнис, нека си прават они бизнис, меѓутоа одредени услуги што фондот ќе ги купи за своите осигуреници од нив, пазите, ќе ги купи од нив и ќе бира дали ќе ги купи од една или од друга приватна болница или од јавна болница, зависно од цените. Тогаш во таква една ситуација кога сите ќе бидат ставени под исти менител, со исти аршин мерени и ист третман ако би имале од страна на фондот, уште подобро фондовите за здравствено осигурување, за да нема монопол, е тогаш можеме да се надеваме дека принципите на еднаквост, рамноправност, праведност можат да бидат исполнети. Ако еден човек цел живот платил здравствено осигурување, издвојувал од своите примања, на крај да си плати на приватно некаква операција која што фондот не ја покрива, може ли да се најде некакво такво решение поинакво во целиот овој систем каде што пациентите би можеле сепак да бираат каде да се лекуваат, а да не ги чини толку многу? Па може, единствено ако се елиминира монополот на единствен фонд за здравствено осигурување. Ако постојат повеќе фондови за здравствено осигурување, не велам два, нека се бидат и три, и четири, колку сакате. И секоја фирма да си одбира, секој работодавец, да може да си одбира за своите вработени каде ќе ги уплаќа придонесите, е тогаш малце поинаку ќе биде и тогаш нема да има такви ситуации, цел живот да плаќам придонеси и на крај да завршам во приватна болница со продаден стан и осиромашен до крај. Куп проблеми се наталожени во здравствениот систем. Колку време би било потребно, би можело да се предпостави дека е потребно за да се решат? Ако зборуваме за тоа дека се потребни нови кадри, недостигаат на различни профили на доктори, специјалности, се знае колку трае школувањето. Еве, нека се дипломирани за специализација и за субспециализација им треба 5, сигурно околу 10 години. Значи, субспециалисти можеме да добиеме за десетина години од одредени гранки, ако утре се почне со нивната едукација. Значи, 10 години. За инфраструктурата, за изградба, за обновување на некои, да речам така, инфраструктурни објекти, за купување на опрема и така натаму, доволни се, мисли, чини 2-3 години. Ако се воспостави еден ден клинички центар со вистински оптимални димензии, откако ќе си ја го преземат делот од товарот регионалните болници, ако примарната здравствена заштита профункционира како што треба, тогаш имаме надеж. Ви благодарам на гостувањето. Благодарам на поканата. Ви благодарам и вам што го гледавте неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.